Man! Go! Здраво дечки, како сте и добро дојдовте во ново видео. Денеска ќе реагираме на мојата, т.е. на песната на Lord. На песната на Lord, Тежок живот. Т.е. нема да реагирам ја, пошто нели јас ја знам песната, моја на Lord е песната, моја сум песната, ќе реагира брат ми. Пуштите песната. Ставим на HD, ако има видео само с Чарно сакам тежок живот. Најдобар начин за да научиш да си в тиво. Успехот дели го со себе, само не бој брат. Да дозволиш егото да ти крене цена. Не сум уличар, но сакам тежок живот. Најдобар начин за да научиш да си в тиво. Успехот дели го со себе, само не бој брат. Да дозволиш егото да ти крене цена. Тоа беше рефрен. Саки Монрап. Добар, има малце аутотюн? Има много аутотюн. И има два гласа. Не сум уличар, но сакам тежок живот. А у позадина... Не сум уличар, но сакам тежок живот. Два. Начин за да научиш да си в тиво. Но се осеќа малце, ама не се... Да, по-нама не малце, но не се слушам много. Саки има удра. Па пак ќе биде рефренот, пак ќе бидам јадана. Па така да пробам да послеш... И послеќа има рефрен на крај пак, така? Да. Не ще слушам, ама се не бъде отрап. Кажи шо мислиш, сопире кога збори се да... Со себе само не мој брат, да дозволиш егото да ти крене цена. Се случија некои ствари, што сам не ги ни разбирам. Јас не знам кој е крив во моментов, мислам на загуба и за луно е се што правам, нема да ги вратам. Деновите со насмевки на лица, длабоко ми фалат. Се случи што се случи, без нема овен наш без изгледа. За него другар, поранешен, шо ише мој, не мој, мој другар, не мој другар, не знам, не го си. And you keep the secrets, alright, alright. Не го си, не можам да зборам, ајде пуши на песата, не, никој, за никој не, за никој не. За никој не, за никој не, ага. Месецич, чекам да вратиш на порака, јасно е веке, ме сакам никој да погледна. Може би и грешам, една година ми помина. Јас може би и требам веќе, не се ни замарам. За лудно сум ве сметал, за луѓе после се отварам. Ново поле животот да ми се промене. Не сум уличар, но... Пази од дека, четам секунда, пази од дека, животот да ми се промене, како прави на една сцена и на другата сцена, како раката му продължи. Ново поле животот да ми се промене. Не сум уличар, но... Го немам приметено на тоа. Тоа беше несакајки видео. Несакајки беше. А отвори нема кешо... Аааа! Кога да да. Ромен. И на друга сцена. Кога да прави... Да. От друга сцена. Да, иначе много е... Колко е? 15-16? 16-16. Много е... Има добар глас. Има... Барем за рапување, има добар текст за 15 години. Кој има друг на 15 години у Македонија шо пишува злоко добар рап? Има е... Длабок глас, интересно. Да, има длабок глас, да, има длабок. Узборење, вако, кога зборно срема, баш како наше, викам со брата, викам така, длабок глас, викам и ти имаш 15 години, баш, добар е. Добар е, да. И добар мој рефрен, добар текст. Само го смисли текст от тога? Само го пишеш во стари. Фора, беше, зашто не ја напишено песна за сега, без боре, вика, ке смислам вика рефренот, ке смислам вика првата строфа, и за втората строфа, вика, не знам што да пишувам. Не знам понатака што да пишувам, тука се глухам да остари. Добар начин за да научиш да си в тиво. Успехот што се? Живот. Добар начин за да научиш да си в тиво. Ги правяха до 3 саат на песка. Спишно че едно бъде. Дели го со себе, само не мој брат. Да дозволиш екото да ти крене цена. Не сум уличар, но са кантежок живот. Зелено, црвено, светла шима. Еден снима, а другиот става као светло. Заврзвано на глава вонака. И вака брати со главата за да светло диско или со рака, со рацете вака со главата мрдат на чисто време. Ова што разјавува се ја во моментов например? Не. А за тоа за разјавувата? Како, како, како зелено тоа? Ама што е како се елитирано тоа? Не, со главата мрдат и нишаме тоа. Уличар, но сакам тежок живот. Најдобар начин
пуштим дуета от тебе. Батне, малце. Ръка во чеп, глава во облаци, нагоре леташ. Спушти се подоле, каде ли замина, некаде далеко, не ме ни гледаш. Защо ме ни кажа? Шо кажа? О, песничар. Ръка во чеп, глава во облаци, нагоре леташ. Спушти се подоле, каде ли замина, некаде далеко, не ме ни гледаш. Защо ме направи ваков да питам, е викаше брат, сега сакаше да си отидам. Що ти се случи, защо со мене се понашаш, кора су му лично куче. Нема да заминам от тука, се додека ова се чука. Додека су жив и дишам, нека знае свето, дека човекот на мене ми е повитено. Чекот ама чекаш, нека чекам, времето е релативно, си го пазам, секој чекам, друго тоа е само нивно, часови во дена, овие месеци во години, я знам кај дојде денот, ке ме бараш, кога ти си сам. Ако живот никогаш јас не су поварал, не су джавен лорд, на тежок живот јас су крал. Кој што сака нека каже, не си ти тој што ке суди, само не ме баре, кошмар кога ке се буди. Не сум уличар, но сакам тежок живот. Никога се смее. Чао, да му шенаш, морам да фако да кој звере. Кошмар кога ке се буди. Не сум уличар, но сакам тежок живот. Чарите на црта ми, може нема више на очи. Боже, планирано, све ко планирано. Професионал. Да оцена? Ајде. Шо ги оценам, ја не правам боја музика, ја не правам музика. Ама, според мене, мислам нека од 10... 3 негде, да. Се шам, се шам. 9! Кога? Стап! 9 од 10. Затоа што секогаш може да биде боја. Иначе, многу добро, топ. Може да биде боље, едино ќе беше боље ако питот беше лош, ако не беше синот од интернет. Тоа беше тоа дечки, значи ако сакате да учествувате во тежок живот челендж, пејте го брзиот дел од рапот заедно со мене, постирате го видеото со хештег тежок живот и ќе реагирам на сите што ќе ги објавите во наредно видео. Така да се гледаме, се надам ми се допаѓаше видеото. Линк има на потреба. Има линк од мојот инстаграм во дескрипција доле, да следете ме на инстаграм, ја не го има, не морате, не го има, има, има линк. Има линк. Јас сум више познат, имам милиарди сабскрајбери, секаде фоловер с фенја. Боѓе сум... Ако сакате... А, последно што може? Subscribe to PewDiePie. Да, јан subscribe до ти серија, сидите, идете репорт. Мислам дека го победија. Победија, да. Победија, пиво. Да, да, се гледам го наредно видео. Пак! Кој шо вика Дэвид Бек, писал от мочкай набор. Let me down.